Раздвижен пазарен ден со прилично ниски и исти цени како и претходниот. Добра побарувачка и врвен квалитет, велат продавачите кои својата роба ја продаваат на тезгите на Штипскиот пазар. Тешко е да се опстанува во вакви периоди и услови, иако работат со голема мака и многу труд, велат продавачите. Цените стандардно. Зелката 40, кромидот 25, 30, праската, нектарината 70, 60 динара веќе преберена, 50 краставичката прва класа, втора 40, тиквичка 15 и 10, патлиџано 40. Сега е добро, дали уште поладно да гледат луѓето да пазаруваат на брзина и сега после како ќе биде, не знам. Колку ми тешко. Тешко е. Со голема мака и со голем труд се произведе тоа што го има произведено. Тешко се опстанува, посебно на тие услови сега што ги имаме, многу тешко. Пазарот моментално не е лош. Има излезност на луѓе. Потрошната е минимална, не е многу задоволителна, ама сепак ќе се помириме со тоа. Пазарот денеска е многу раздвижен. Значи, поради празникот, зима се нагоре. Јас лично за мојот квалитет гарантирам. Добар пазар и стандардни цени. За некои ниски, за други пак високи. Но мора да се купуваат барем основните производи. Во овие топли денови купуваме овошје и зеленчук и конзумираме многу вода, додаваат купувачите. Скапи за нас. Па што ни треба? Патлиџанче, пиперче, компирче, тоа. И па слатки се, како е сезоната, така и производите. Зависи кој што тражи од пазарот. Пазарот е добар. Треба да го имаме само. Сега сезонска артикли. Патлиџан, пипер, зелка, буранија. Значи, се тоа што е слатко за јадење. Пипер, патлиџани, тоа што е потребно за јадење. Не е многу скапо, средно. Овој период купувачите на пазарот најчесто купуваат сезонски артикли, домат, зелка, боранија, затоа што во тој период тоа е најслатко.